Граѓанско-демократската унија денес на регионалниот пат Штип – Пробиштип одржа пресконференција. Повод, како и што истакнаа, е очајната состојба на овој пат и лажните ветувања дека досега патот ќе бил изграден. Регионалниот пат, делницата е во очајна состојба. Посебно засегнати се граѓаните, патници во сообраќајот, но истовремено е загрозен и економскиот транспорт на фирмите, загрозен бизнисот на стотици, стотици милиони евра од областа на рударството, индустријата, земјоделието, текстилот, туризмот и целокупната циркулација на животот на граѓаните. Пред нас е клучката на регионалниот пат Штип – Кочани – Пробиштип, каде веќе со забавено темпо се работи повеќе од две години, поради што привремениот режим во сообраќајот се одвива по црн, прелабит и непрописен пат, низ кој нема скоро никаква патна сигнализација, со што пак се доведува до опасност безбедноста на сообраќајот и спротивно е на законот за патен сообраќај. Е па доста е, затоа во чест на лажните двегодишни ветувања, денес револтот ќе го замениме со радост. Денес ќе славиме со роденденска торта како гест на протест пред премиерот Зоран Заев и претседателот на СДСМ и градоначалник Драган Атанасов.